We need to work and engage and try to make sure. Демократскиот конгресмен од Њу Йорк Грегори Микс порача дека САД и Европската Унија треба да работат заедно да осигураат дека Северна Македонија ќе стане дел од европските институции. We can make sure that democracy is moving. Целта е да осигураме демократијата да функционира, државата да е признаена и дека имаме напредок. Коментирајќи го ветото за почеток на пристапни преговори со Европската Унија и можна промена на одлуката на земјите членки, Микс рече дека државата треба да продолжи да ги следи правилата и да ги усвои регулативите потребни за влез во Унијата. If you didn't leave. Ако процесот се одложи, ако државата се изолира, создаваме простор други да влезат во регионот. За мене Европа и западната цивилизација се важни. Треба да ги поставиме правилата и да работиме заедно, за да не можат Русија и Кина да ги постават нивните правила. Токму поради тоа, вели Микс, САД и Европската Унија треба да им помогнат на државите како Северна Македонија да направат демократски напредок и да работат на унапредување на човековите права. They should be rewarded for that. Тие држави треба да бидат наградени за тоа. Треба да работиме заедно за да бидеме пример кој сите ќе го следат. Тој нагласи дека евроинтегративниот процес е важен и за борбата на државата да се справи со репресијата, расизмот и ксенофобијата. Евентуалната промена на сегашната одлука на Европската Унија и можен датум за почеток на преговори со Северна Македонија се очекува до мај, кога во Загреб ќе се одржи самит меѓу Европската Унија и Западниот Балкан. САД ќе останат силен поддржувач на интеграцијата на државата во Европската Унија и НАТО, порача конгресменот Микс. Милена Ѓоргиевска, Гласот на Америка на македонски јазик, Вашингтон.